Во малата сала на Заводот и музеј синоќа Сдруженијето на граѓани Ековаст, Европски совет за села и мали градови и оваа година ја збогати програмската содржина на најдолгото културно лето Битфест 2013 со својот меѓународен културен настан, реставрирање на културното наследство, реставрирање на пријателските односи. Оваа културна содржина е поттикната од културното наследство како дел од материјалната култура на народите на Република Македонија, Република Грција и Република Албанија. Културното наследство на Битола, Лерин, Гари Кастро и Корча, како погранични градови, е предмет на интерес и мотивација за проектот. Овој настан ги поврзува професионалците од областта на заштитата на културното наследство од овие три балкански земји. Во фокусот на овој настан е поставена традиционалната архитектура на овие градови преку заедничка изложба на учесниците во овој проект. Да се роди човек во земја како Македонија, богата со толку многу културно и природно наследство, да живее во овој регион на тромеѓето помеѓу Македонија, Грција и Албанија представува голема чест, но и многу голема обврска. Тоа значи континуирана грижа за културното и природното наследство, за одржувањето и заштитата на истото. Основа за сите овие земји и за традиционалната архитектура во овие земји, Македонија, Албанија, Грција, Бугарија и Србија, представува османското влијание, но исто така и локалните влијанија на локалниот мајстор, вештините и знаењата на локалниот мајстор. Заштита, реставрација, односно работење на заштитата и реставрацијата е голема, долгорочна и макотрпна задача, не само за нашата, туку и за сите следни генерации. Затоа ние, како невладина организација Ековаст, работиме на подигнување на свеста за значењето на културното наследство. Учествува архитекти од балканските простори кои ја истражувале традиционалната архитектура како културно наследство од повеќе аспекти и имаат искуство во популаризацијата и презентацијата на истата. Целта на овој проект е презентирање на културните влијанија на Балканот кои оставиле траги врз материјалната и духовната култура кај народите на овие три балкански земји. Сочуваните траги низ времето, трансформирани во различни форми, оставиле цврста нишка на поврзување во сите сфери на живеењето на овие балкански простори, се до денес, што докажува дека административните граници никогаш не представуваат културни граници помеѓу три соседни народи.